зависно од тоа каков е случајот, студентскиот правобранител може да се обрати до институциите и да соработува со нив за да му дадат подкрепа на неговиот извештај или случај. Например, може да се обрати до Народниот правобранител, доколку ничие право е прекршено, до Комисијата за заштита од дискриминација, до Антикорупцијски офицер, за да се разрешат случаите.